Драги мои, ново издание на улица Македонија. Из нашата широка и долга улица Македонија помина најдоброто од истата. Огромна ми е честа што денеска во нашето предпоследно издание на улица Македонија имаме едно прекрасно музичко семејство. Но главниот гостин е виртуозот, маестрото по виолина, човекот кој што е дел од многу проекти кои што значат македонска музика, ја поддржува истата многу и работи на неа. Потекнува од музичко семејство. Роден е во Струмица во 1967 година и вели дека никогаш во својот живот нема да ја заборави својата улица Пере Тошев од Струмица. Ќе зборуваме многу за неговата богата музичка кариера, ќе зборуваме и за она што се вика негови наследници како музика, но предходно да го слушнеме она што се вика наследство фамилијарно. Драги мои, на мое огромно задоволство, сигурно и на ваше, во денешното издание на улица Македонија, виртуозот Зоран Ѓорлев и неговата фамилија, односно семејство Ѓорлеви. Не кажувај, либе, добра ноќ, не оди дома рано ти, најзгодно време е во ноќта, прекрасна е. Згодно време во ноќта, прекрасна е ова ног за нас. Сите спијат, а ние сме сами. Користи, драга ти ме, милувај, бакнувај безкрајно, волшебна е ног за љубење. Милувај, бакнувај безкрајно, волшебна е ног за љубење. Знам дека друг љубиш ти, ја знам дека друг мамиш ти, срце во моје за тебе и не би го на друг. Срце во моје за тебе и не би го дал јас на друг.
za mene prolet ne razviva. Za mene cveke ne cuti, za mene ti si prva ljubav i posledna ke mi bideš ti. Za mene ti si prva ljubav i posledna ke mi ti. Прекрасните фамилија Джурлеви, Огнен, Оле, нашиот Зоран Джурлев и Наско. Добре ми дојдовте. Добро ве најдов. Уште по-добро ве најдов. Како сте? Супер. Супер. Убаво звучите, преубаво изгледате. Денеска ќе разговараме повеќе со Зоки, ама ќе ве вклучиме и вас. Мора да кажам дека ова е ексклузивно, за прв пат ние вака настапуваме. Добро. Сме настапувале во домашни нели амбиенти, веселби, родендени и така натаму. Меѓутоа ете задоволството е обострано. За прв пат јавно настапуваме во твојата емисија и ми е стварно не е мило. Честа е огромна за сите нас и многу ми е драго што ве собравме тука. Колку ли ви е убаво на домашните веселби луѓе? Многу ни е убаво. Сите свирите, прво викате не свириме, не пееме, ама после тоа е посилно од вас. Само си доаѓа од себе. Зоки, ние се преселуваме тука во другиот дел заедно со Винце, малце полесно ќе одиме муабетот со Винце. И ќе разговараме за се она што се вика твојата огромна... Не можев да изнапишам колку информации има, на колку проекти си работал, од кога почна да свириш, на колку инструменти свириш. Дори мислам дека и пред емисијата прашав, дали го знаеш точниот број на колку инструменти знаеш да свириш? Знам дека ги свириш сите жичани инструменти. Сега моментално сум фокусиран најмногу на виолината, меѓутоа свирам се што има жица. Тоа ми е некако... во генот, нели, жицата како да се провлече низ мене. Меѓутоа, виолината беше таа која што некако некаде тлееше внатре во некој код во главата. И сите додека во она време, зборувам, значи 75-та, 6-та тука, кога беше она поп, рок, Битлси, свирав гитарата тогаш. Прв пат татко ми купи гитара од музичка наклада, музички магазин, но нешто беше кај Рекорд, се сеќавам на времето. И се свирев со другарчиња кои се собравме, некако тоа се влечеше, баш гледаме да една фотографија на 2,5 годишна возраст сум тука. Имаше една книжара татко ми во Струмица, постојано ме носеше, кај имаше Шишко Јосиф инструменти. Така да таа љубов некој се влеа, меѓутоа тој кодот за виолината, не знам зошто. Но многу пати се прашувам и самиот себе, така ми е космички дадено. Знам дека во кога се преселивме од Струмица во Скопје, во музичкото не ме примија виолина. Да. Дека сум имал многу, не сум имал прсти за виолина, не знам зошто. Свирев клавир една, две, три, четири, три години, четврта година му реков на татко ми или запишиме виолина, или отпишиме од музичко. И тога се појави мојата драга професорка Лилијана Крстева, која беше повеќе од професор, може би да кажем и моја или втора мајка, се сближивме, бевме и семејно близки, она е сега во пензија, и рече, аз ке го земам детево. И тогаш ме зема, и аз за истата година ги надокнадив сите 4 години што ги изгубив, така да се сеќавам тогаш беше и оној сојузен натпревар, бидејќи тогаш беше СФРЈ во она време, нели? И би имаше републички надпревари и главниот оној, сите кои ќе победиме на републичките, се собира нели во една од еден од главните тогашни градови на републиките, тогаш Скопје беше домаќин. И тогаш сите се чудеа како ова дете свири 6 месеци само и ги освои симпатиите, се сеќавам Балокович, Јосип Клима, тоа беа врвни професори кои ми ги виде прстите и рече, ти имаш прсти како Дави тој страх. Тога за мене беше поим, кој е тој Дави тој страх? Немаше Google да гуглаш, па да бараш и така натаму. Така да почна љубовта да расти и тргна таа приказна со виолината. И жичаните инструменти останаа, нели, мандолината во основното образование, после примот го свирев со татко ми, бузукито, нели, музиката нема граници и така натаму, бас гитара, гитара електрична, се до тоа го имам дома, и до ден денес, мојот син, ете, продолжи со гитарата, така да сум среќен. Ама виолината си остана таа која што
толку е некако нормално и природно да се занимаваш со музика затоа што си син на големиот Наско Ѓурлев, кој што ги напиша антологиските песни на нашата богата македонска ризница, за кој што во доскоро време мислевме дека се народно творештво, или може би така не учеа, или може би така беше пласирано. Тоа се антологиските Фатомор и Душманке, во Струмица на улица, така, ова што Либе, ја слушнавме, така. Не кажува Либе добра ноќ, кажи облачеле бело. Како го паметиш, предпоставам твоето детство исполнето со многу музика, многу ноти, па, многу инструменти. Бојана, моето детство го паметам. Имавме куќа на Пере Тошев, како што спомна, нели? Фотографија од твојот настап на 11 години. Да, тој е мојот прв озбилен оној настап. Ова е во хотел Белви. Значи ова не е проба, ова не е само слика, ова е настап, да. Обично татко ми претходно, знаеш, он во хиподром свиреше долги години. Со покојни Живко Дуев и не знам таму ред други, да не ги спомнам, Миле Барбаровски сега и така натаму. Тоа беше една екипа која што беа помлади нели од него, и јас бев многу помало цитенив и одев и ги слушав со воодушевување. И често пати ке ми ставаше микрофон исклучен. Се, јас за мене тоа беше нели ке ставам, меѓутоа тука е микрофонот уклучен, има кабел и така натаму, така да веќе можеш да свириш, ке те вклучам и бев атракција. Секогаш ме вика малиот она геније, затоа што свирев и мандолина, свирев и бузуки на настапите. Немногу често настапувавме и надвор од Македонија. Повеќе може да кажам дека бевме и надвор од Македонија, во изграница низ Југославија, нели, отколку во Македонија. Не знам, тогаш не разбирав зошто, меѓутоа некојаш кога ќе си го вратам филмот, сега гледам зошто тоа било така, кога и песните на татко ми ете не му беа пуштани, ги пишуваа народни, вакви или такви. Како и да е, како викаме, тоа исто како зејтинот и водата кој ќе ги мешаш, зејтинот секогаш исплива на површина. Така. Јас мислам дека татко ми беше како зејтинот тогаш. И некако тоа во генот ми е сега влезено. Дали она македонштина што тој ја носеше во себе, дали сето она што го правеше со македонската песна. Се сеќавам, со него бевме на 20 години диско со Александровац, знаете, она позната издавачка куќа која што и до ден денес работи. Таму имав среќа да запознам за прв пат многу големи творечки и пејачки имиња од Тома Здравковиќ, го видов за прв пат таму. Момчило Стојановиќ, еден од врвните виолинисти на радио телевизија Белград и сега Србија оркестарот. Јас бев трета средна тогаш, ми се чини, да, трета средна година. Меѓутоа свиревме со татко ми за прв пат, свиревме и таму. Свиревме нешто македонско, свиревме срмич. Секи имаше трема? Сепак, или беше свесен се уште што се случува и што значи сцената и естрадата? Или едноставно само излегуваше да го отсвириш тоа што ти беше твоја длабока желба? Види, тремата постои, мора да ја има за да се прибереме, да не биде се едно. Е, сега ќе свирам се. Да. Мора да, меѓутоа не смеја да има панична трема, нели она трема кај што ќе кажем едноставно, ајде сега ќе свириме. Ама она трема која што ќе не прибере да бидеме оние кои што треба да бидеме, меѓутоа одговорноста е многу голема, нели? Во секој случај, секој пат треба да бидеш стално спремен, стално на нога. Пак ќе го спомнам татко ми, синко, мора да бидеш како мачка кој ќе те фрла да застанеш на носе. Значи да си спремен. Затоа можеби репертуарски имав многу и класика и анимир музика, нели, што е викаат, и обработки и така натаму. Имавме многу што да покажеме и што да освириме. Не ми беше срам да се појавам било каде, затоа што бев спремен, како мачка, што би рекле, нели, што викаше татко ми. Така да гледавме секаде тоа да го оправдаме максимално. А она со македонската музика што го велам со татко ми, многу се бореше цел живот. Кубара во Белград да остане, меѓутоа он беше голем човек, човек кој што е експлозивец на дискос, на југотон, на југодиска, Сарајево и така натаму, човек кој што имаше отворени налози ни сите тие југословенски куќи дискографски, што сака и што мисли дека е добро да снима, нели? Затоа и многу пејачи ги проби, како Петранка, Виолета Митева, па и Фирус Мустафо, па и Усни Раджипова. Така. Значи, голем број е. Јас истото сега некако како да го продолжувам да го правам, некако ми е во генот да
помагам на млади пејачи, на млади луѓе, на луѓе кои што мислам дека тоа им е потребно, без да барам нешто за возврат, нели? Татко ми сето тоа го праеше и затоа остана скромен. За жал, отиде во пензија со многу ниски приходи, меѓутоа беше среќен. Се чувствуваше многу јак. Едино ми е многу жал што не дочека да види кога ја почнам да ја работам зајди, нели? Дека, ете, има сепак спас. Мирис за македонската музика, посебно македонската народна музика. Така е. Да. Инаку ти си создавач на оние проекти кои што се викаат Зајди, Зоро. Сега работиш новата емисија По патот на музиката. Постојано не подсетуваш дека треба да мислиме на она што се вика македонско народно творештво, ги негуваш тие работи. Мислам дека до некаде може би ги потикна луѓето да се вратат малку наназад, да се свртиме кон она што се вика македонска музика, затоа што постоеле луѓе кои што навистина вредели и правеле и создавале во ова гонија моментално и хаос на се и се што ни доаѓа од страна, како кокиче некое, постојано некако и на нас помладите, еве и оваа емисија постои со цел да негува македонската музика. Прекрасно. Види, да имаме вакви емисии, еве, твојата емисија која што претендира, нели, продолжена рака на она што е како музичка, нели, продукција на нешто што јас го работев како музички емисии, а каде што имаме повеќе музика, помалку муабети. Треба да имаме емисии каде што е од овој тип, нели, каде што отворено сите ќе си кажеме што мислиме, така секој е чест. А меѓутоа треба да имаме што повеќе вакви емисии се вртат кај нас. Затоа што имаме пример ко соседната држава над нас, нели, нашиот северен сосед, ништо повеќе не треба да правиме. Треба самите да се усмериме. Јас претендирам, како што и каже во многу пишани, нели, она медиуми, дека не претендирам да зборувам. Јас претендирам она што го мислам да го направам. Затоа што ние претежно зборуваме, треба да направиме ова, треба, и кога треба нешто да се направи, тога сите се повлекуваме. И најчесто поставувано прашање, што имаме ние кјаро тоа? Мислам, работи, парите сами ќе се дојдат ако ние зборуваме за сето тоа, иако секој манипулира со бројки. Јас искрено не ќе кажам дека и кога почнав и Зајди да работам, знаете, секогаш она можеби не е лојална конкуренција која за жал ние си патиме самите од себе. Значи, од никој друг не патиме, нити од Србите, нити од Бугарите, нити од Грците, зборувам, не сме потиснати што кога се однесуваме до музиката. Мислам, нема што да. Само малку ќе те прекинам, зошто секогаш на пример кога зборуваме за некои проекти кои што се од страна, односно од нашите соседи, кога споредуваме со она што го правиме тука во Македонија, секогаш некако си наоѓам изговори, ама таму се вртат големи пари. Таму има поголема публика, таму имаат, не знам, вака или така. Зошто ние секогаш гледаме со скептицизам на што се вика македонски производ? Неминовно е, прво, да признаеме дека ние сме мала држава. По бројност. Србија многу повеќе, да не збориме Бугарија, Грција и да не збориме за другите соседи. Меѓутоа, сите тие се црпат многу од кај нас, а ние најмалку ја користиме нашата музика. Еве да кажеме, јас 2 години работам еден проект на Радио Слободна Македонија, Зајачи песно македонска, каде што исклучиво тој проект барам да се претендира и на младите, им укажувам, има приказки такви направи за старите пејачи, да им укажам да видат дека ние можеме со нашите песни кои ги викат жалопојки или вакви или такви, дека тука е нашето битие. Значи, нашето битие е во песната опишено. Ние може да спалиме не знам колку книжари, книги и така над, меѓутоа песната се пренесува од поколение на поколение. Е, сега шоу бизнисот, ако го пренесеме ние, они направиле еден систем каде што функционираат, ме разбирате? Има многу повеќе народ. Меѓутоа, оно што јас го кажав предходно, пред, нели, она да ми го поставиш она прашањето, ние си патиме самите од себе си. Зошто? Јас кога и да ги направиш проект, било каков проект кај нас, полесно е да зборуваш, да кажеш дека не чини или евентално кој ќе нешто ќе тргне, па ќе, еј, па тој знаеш колку пари зема од тоа, или, абе, знаеш колку тој направи пари. Јас гледам колку многу пари направив. Не сакам да зборувам. Татко ми само една работа, уште пак, тој ми беше животен учител. Постојано велеше, синко, дај Боже, да имам барем 20% од тоа што ме зборуваат. Немаше да оди со 6000 денари во пензија. Така. Меѓутоа беше богат по душа. Јас сум многу среќен, бидејќи и до ден днес, јас се уште, ако сум и менеджер, бев и на музичкото, бев и уште танец и така натаму. Меѓутоа, ги работам живите свирки.
и ќе се борам, ќе правам емисии, ќе претендирам сето она што е врзано со македонската музика. Дали е народна, дали е забавна, посебно еве со забавната музика, моето прво CD кога го извадив, кога го насловив токму така, пак во чест на мојот татко. Значи јас на 40 годишна возраст извадив CD за прв пат и тоа ме натера, ајде, ајде, Александар Митевски дојде, ајде направиме нешто, да направиме едно CD и Дамир ми ги направи аранжманите. Пак барав да биде нешто македонско. Така, мислам дека ќе видиме, а тоа е тоа. Е, тоа е тоа CD, да. Кажува, кажува Елибе го наслови, сите пак мисле дека е народно. Не е народно, луѓе. Да, интересно е што живееше во секоја кафеана. Не постоеше кафеана, ресторан, каде што не се слушаше. Само првата насловена песна е направена, баш од не кажува Елибе, обработена во Босанова. Ми ја работеше Далибор Грубачевиќ, човекот кој што долги години, тоа е композитор познат од Хрватска, кој што прави филмски теми и така натаму, значи човек кој што е многу познат и во светот, кој што за жал не го знаат тука многу, преку Александар Митевски ние работевме, линкови му праќавме, ја му ги свирев виолините. Значи за возврат тој ми направи аранжман на Не кажува Елибе, а другите сите се обработки на песни кои што се нели по поп песни, песни од скопските фестивали и така натаму, и кои што ете му реков на Дамир, Дамир и Мери ги обработи, значи нема нови аранжмани, тие се обработки, оригиналните аранжмани кај што јас ги отпеав едноставно, гласот го заменив со виолината и се покажа дека е тоа одлично CD. Сега ќе спремам и нешто ново. Добре. Така беше нели и гласот на виолината. Пак е врзано со македонската музика. Да, ти си олицетворение на она што се вика македонска музика и бренд. Многу пробуваат да кокетираат со тоа етно. Сега во последно време беше модерно да се прават преработки на македонски народни песни. Ти тоа го направи исклучително добро, затоа што ја познаваш македонската народна музика во сршта. Што мислиш околу сите оние преработки, кои што понекогаш мислам дека и не се баш на место? Искрено. Искрено. Значи, искрени сме. Вака да ви кажам, се прават многу проекти, меѓутоа не е туку само да земеш да кажеш етно, да се обработи. Треба да живееш прво, со тоа што го обработуваш, треба да живееш со него. Многу добро да живееш, да го познаваш, па да го прожвакаш. Така. Смешно е кога наши луѓе, македонци, со македонско потекло или родени посебно тука, да направат обработки кои што не се идентични на македонската, нели музика или онаа музика која што ја познаваме. Јас разбирам кога некој јапонец ќе обработи македонска песна, па ќе речеме, ќе му даеме значење дека супер, ја обработил македонска, меѓутоа не смееме се дозволиме македонец да обработи таа песна на оваков или таков начин. Ама за жал, кога ќе песната ќе се пушти еднаш, два пати, пет пати, десет пати, влегува во уво и е наметната. Исто како што се прави со песните од немакедонско говорно подрачје, од соседниот, од нашите соседи, нели, кои ги имаме од истокот, од северот и така натаму, да не зборувам. Се зависи од пласирањето на таа музика, како ќе ја слушаш, така ќе обработиш. За жал, мислам, имаше проекти кои се обработува еве и од егејскиот дел на Македонија, кој што е за мене, искрено јас и кажав, егејски, јас сум егејски по потекло. Толку тоа природно... Не дозволувам да се дома егејската песна, кои самите дел од егејците падна у несве за дел од обработени песни, дека се така, егејската песна е сосема нешто друго. Јас соработувам со многу луѓе кои што живеат во егејска Македонија, кои што се родени таму, а се чувствуваат големи македонци. Комуницирам со нив Facebook, преку YouTube, преку мејлови и така, и приватно. И ги знам што мисле нима за проектите кои што се направија тука и се пласираат доле кај нив, и они не се служуваат со сето тоа, меѓутоа, тоа е тоа, ама се надевам дека, ете, ќе се види, како што го кажав, со водата и зејтинот. Така е. Разбираш? Да, да, да. Ќе збориме после тоа како да ги насучиме можеби по младиве генерации што сакаат тоа етно да го обработуваат, да им дадеме барем некои насоки до каде можат, што можат да прават. Е, сега, интересно е тоа што и прекрасно е тоа што цела фамилија свирите, пеете, музички сте надарени. Денеска со нас е и твојот внук Огнен Здравковски, така, кој што веќе сериозно работи на својата кариера во забавната музика. Оги, тука си? Тука сум. Како си? Денеска ќе отпее нешто заедно со неговиот братовчет Наско, твојот син, и со неговата сестра Оле, која што ја знаеме и свири прекрасно виолина.
Беше на Макфест, убаво изгледаше тоа на сцена, и Лани усвои награда за дебитант, да. Млад си, 18 години имаш само, имаш многу планови. Па сега, за сега почнува. Спремаш немам... и нова песна, ја слушнавме. Да, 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 да. Бев на Макфест и минатата година, освив награда за дебитант. Тогаш прв пат ми беше така едно поголемо искуство. Добре. Сега оваа година пак исто пеев, презадоволен сум. Што се вика, идам скала по скала нагоре со мојата кариера. Така е, добро си, да добар курс си тоа што го правиш. Денеска ќе слушнаме нешто од Тоше Проевски, мислам, да, нели? Да, да. Затоа облечи бела кошула, мислам, нели? Луте бакнежи на моите бели кошули. Знаеш дека, така не ми е испланирано, така се управа си како... Така, нешто подсвесно. Да, подсвесно. Ајде да ве чуеме. Ајде. Ајде да уживаме. Ајде. Добре. Феноменално. Благодарам. Кој ќе ги видиш
децата, които се најблиски. Значи, тука ни фали уште еден. Како се чувствуваш доки кога ги гледаш вака? Сигурно се тие се твое дело, си придонел да... Како што каже, бебе, да ни фали уште еден, значи Мартин, мојот помалиот син, он, он хармоника класично свири. Сега чекаме поголема да купиме, пошто му е таа помала. Он не продолжи професионално, нели не отиде во средно музичко, ете завршува прва година Корчагин. Така да интересно ни е, затоа реков денеска прв пат сме вака, ние си свириме и кога им спомнав на децата, кога ми се јави ти, да направиме нешто, ете, може ќе ни биде чекор и ќе те памтиме, може би цел живот, дај Боже. Бојана, прв пат настапеме и ова се направи нешто, нели? Може би нема да застанеме тука, па и ти со нас нешто ќе запееш. И мене ќе ми биде задоволство. Така да, види, уделот е најмногу, прво, дедо. Добро. Татко ми многу беше со децата, со сите нив. Беше и со, ние имавме уште едно внуче, за жал на Софче првото дете не е со нас, прерано на напушти, од леукемија се разболе. Тоа дете беше Моцарт, мал Моцарт, нешто имаше вон сериско во себе. Мислам дека имаме и фотографија. Да, имаме тука, чак и направив една касета, тоа ми е првата касета, со обработки на инструментални, тоа е Райски воз и Атанасово тоала Моцарт и така натаму такви слични теми, кои што му ги посветив нему и на сите деца заболени од малигни заболувања. После на свет дојде Олгица, па дојде Наско, па се појави Огнен и Мартин, тие ни се сите пет деца кои што ги имаме во семејството и сите ни се како да кажеме, како кажете јајце на јајце се личат. Многу се личите. Јас пред емисија кажав како може сите толку многу да се личите, да насмејани сте, иста смевката ви е, иста не друго, енергијата ви е, многу сме среќни што и многу се дружат, а и си направивме куќе, лепенка сме. А, што си живееме еден, си живееме еден до друг. Тук така да се дружат децата, се надаме, ете, они се соработуваат, сите се во свој свет, а пак музиката ја ги сврзува. Сите ни взаедно. Инаку Наско и Оле настапуваат заедно веќе како дуо. Инаку го прашав Наско дали е повеќе по рок музиката. Вика да, ама кај да е ќе се сменили нешто курсов? Не вероаш. Добро, рокерите се малце тврди, така, не дозволуваат многу. Тоа е одличен еден свет. Може би и мене ме стави во еден свет на хардкорот и така натаму, кај што јас немав слика, јас никој пат не сум каде, а музика не ја сакам. Не ги сакам да речеме песните дел од турбоф, и турбофолкот има убави песни, да кажеме, ако земеме. Значи, не е и турбофолкот, не е као турбоф. Мегуто, збориме за песни кои што не се песни. Се. Да. И каде така да и во секој ранг, во секој стил на музика има нешто и убаво и лошо. Затоа и секој пат кажувам и во многу мои интервјуи пак ја кажам еве дека музиката е делам на добро и на лошо, нели? Ама сум се определил најмногу за ова што го работам, нели? Меѓутоа еве и Наско да кажеме класичната гитара, он сега ги дипломира на одсекот по гитара, по класична гитара, нели? Инаку дава и часови по гитара професора. Да. Веќе и децата, дечар е голем. Они што си кажу уште пред да се запише во музичко, зошто гитарата е одбраве, синко, мислам. Може да свириш и ти така, ако сакаш рок-поп. Не, јас сакам да имам професор по гитара. Значи, уште, он имаше цел, уште кога имаше 13-14 години, што ќе биде. И тоа се задржа и многу ми е мило што е така. Децата... Мартин, не знаеме што уште понатаму. Како тоа може така? Оле, оги, еве, ги гледаме. Значи, секој дете си има својата цел во семејството. Да. Е, само ни фали твојата сестра Софче. Софче некако, како да се повлече, како да кажем. Она си е друг тип на човек. Од кој се случи она трагедија, она продолжи да го работи, некако беше паднат, па продолжи пак да го работи. Работевме со оркестарот Джорлеви долго време. Еве, има еден проект кај што направивме македонски незаборавни бисери. Обработивме песни од татко ми. Голем дел ги обработивме песните. Меѓутоа сега последниве да кажеме 3, 4, 5, 6 години некако она ги вика тоа сакам на децата го препуштив. Она си пее вака за душа, за вакво, па не знам. Таков си она тип на човек кој што ете, едноставно не дека не ке да пее, ми она сака да пее, ама не сака едноставно да
да излезе во кариера. Кариерата им ја препуштена децата. Јас никој пат не сум се ни откажал. Онапред малку сум подруг тип неголи што е таа, па и брат ми е исто, мора да кажеме дека и брат ми е исто така во оркестар, Жорливи бубњар. Така, да. Има една приказна од вашето детство дека вашата сестра Софче, мајката на Улеј на Огнен, секогаш била таа која што ве бранела, во улица викале бегајте, иде сестрата на Ице и на Зоки. Она до ден денес е така. Она секојпат, она е таа машкиот карактер во семејството. Аха. Ето една слика од детството. Меѓутоа, родителите не воспитаа дека семејството е најсветата работа. Баба ми уште она исто кукушанка, нели од Казанџелија од другата страна на Дојран. И се сеќавам заедно спиевме еден период додека се преселивме од Струмица тука во Скопје, многу патеше кога се преселивме. Спиевме заедно во соба, спиев со нејзе. Синче викаше да си ги изиграш играчките додека си млад. Кога ќе се жениш, да си ја гледаш женичката и фамилијата. Уже од дете тоа ми го збореше. Не знам зошто ми го збореше тогаш тоа. Може би имало причина. Се случувале може некои работи. Татко ми исто беше многу посветен на семејството до последно. И сите сме такви. Исто, до ден днес тоа го правиме. Меѓутоа се задржавме и со брат ми, и со сестра ми. До ден днес сме фамилија онака баш како што треба. Си ги врднуваме работите баш онака како што треба. И нема роден ден, нема слава, нема празник кој што е семеен. Сите сме тука, заеднички си го послуваме. Убава, голема фамилија. Зоки, не постои проект на кој што може би не си бил на овој или на тој начин вклучен, а да е различен по себе. Значи, настапуваше на Златна Бомара на популярност. Си настапувал дури во една опера, тој е Лилјакот на македонската телевизија. Идел, мислам, дека тоа како проект некој? Или? Тоа беше на Мајски оперски вечери. На Мајски оперски вечери. Така. Работеше во оркестрот на македонската радио телевизија. Секогаш што гледавме со познати ѕвезди со кои што настапуваш. Колку си сестран? И плюс тоа имаш и одговорни функции. Како наоѓаш таква енергија да се секаде да се адаптираш? Обично, нели, оние кои што свират класика, ние свириме класика, оние што се, да речеме, за вечерните свирки или пак свадби, прослави, на тоа се концентрирани, ти никако си на сите страни. И секаде те препознаваме, и секаде удобно се вклопуваш. Почнав со татко ми да свирам Бојана, затоа што он кога се пресели уште во Струмица на времето, па почнал да работи со оркестарот, ансамблот Жорливи тогаш. Нели, со Петранка, Уснија и така натаму шетале, многу патувале. Некако кога се преселивме во Скопје, кога подпораснав, многу ми фалеше татко ми. Во куќата во Струмица имаше многу проби, пак мајка ми беше таа која што ги гостеше сите, беше домакинка, што да ти кажам. Жена која што, ете, сите ја паметеа, тетка Гроз да ја вика, Петранка до последно, Дода Гроз да ја викаше. У Струмица, така и така, некако пробите кога ги има, нели се крадишком слушав што се случува, ама пак ја кажам во генот, некако сакав да правам нешто друго во животот. И на татко ја му викав, со него патував за да видам со него. Значи, летен распус, зимски распус, празници, јас носто бев со него. Јас немав она детство класично да кажеме да одам некаде. Јас бев со татко ми, свирав со него. И не се кажам поради тоа. Јас прв пат отидов нонмор без да свирам со жена ми која се запознавме 92 година. Дека жена ми ме натера. Него ми беше така, кејф ми беше да иако знаеше зона што го работам и имам прекрасна сопруга која што не да ја фалам сега него. Не би бил тоа јас ако не е таа. Ама некако татко ми фалеше на дома да биде присутен и одев со него. Дали тој ми го наметна тоа со оние музика, со свирките и сето она што го работам сега, да кажеме, со македонската музика. Мојата желба потајно беше да станам, од која ми го спомна Давид Ојстрах, јас почнав плочи да купувам во Југотон. Само Југотон беше, скапи беа плочи. Не имаше многу. Ми купи грамофон, татко ми Гарард, се сеќам, Стерео во тоа време. Беше нешто поим. Исак Перман беше едно од оние плочи кои што се појавија после тоа. Да не зборам со Балкантон, бугарски плочи и така натаму. Ми наоѓаше, после ми носеше. Му викав, тато, јас многу сакам да свирам класична музика. Дали дека татко ми беше народњак за сите нив оние
имаше многу деца во тоа време кои што колеги мои, кои што ми се многу блиски и сега, беа керки, синови на доктори, професори, беа третирани на друг начин. Јас бев третиран како на син на нехармоникаш, чак и академијата кога ја запишав, среќа што Лилјана Крстева, која ме водеше од основно и средно, имаше разбирање, нели, реков и семејно се дружевме, меѓутоа на академија некако по-друго, богаче бев гледа, посебно кога ме видоа дека свирам на една свадба. Сега јас, децата треба се срекни, пошто се широко гледи професорите. Ако те бива, те бива, ако не те бива, не те бива, нели, у секој случај. И почна да ми прават проблеми, не ме пушта на превари, не можам тоа, почна намалување на оцени, на испити. Тоа беше еден период кој што... Та што биле такви сфаќањата? Каква врска има тоа со музиката? Не знам, не знам, не знам, не сакам да навлегувам во сето тоа. Пак ќе кажам дека еден од професорите, знам се сеќавам, му реков, јас еден ден дека ќе бидам многу славен. Барем во Македонија ќе ме знаат сите. И ќе останеш тука познат само во делот на кругот на академијата и делот оној затворен. И си стоеше на својот збор? Си останав на зборот. Мада нема лоша душа ни до ден денес, знаеш. Кога ќе го видев професорот, јас постојано го викав, како сте, и го поздравував после тоа. Јас секој пат викам, треба прошка да му даеш на човек, он нека се кае за она што го направил, не треба јас да се каам. Така. Така да, не знам, сето тоа требало се случи така, да го поменам тој се цел пат, нели? Сигурно не би бил тоа денес, што сум ако не се случило тоа што се случило. Трнлив бил патот, не се кажам, и уште еднаш да го поминам, пак ќе го поминам, не викам да ќе одберам нешто друго да правам, сигурно истото ќе го правам. Меѓутоа може ќе припазнам на некои работи, на одредени луѓе и ситуации, да не бидам толку наивен, меѓутоа и добар, затоа што добротата се и наивноста се граничи нели со глупавост, ама во секој случај, пак ќе кажам, не се кажа. Беше директор на музичкото училиште Илија Николовски. Луј, што ги учеше своите ученици? Имаше и многу ученици кои што се и сега учат од тебе и заедно со тебе на различни настапи. Што треба да поседува еден сериозен музичар? Дали во музиката и во музицирањето постои граници? Еве, во твое време, велиш, ме ограничува, ако ме видеа дека свирам на свадба, ме забранува да одам на надпревари. Постои ли за еден музичар граница каде треба да настапува, што треба да прави, што треба да свири? Најлошо е кога на уметник, воопшто, русите имаат еден израз кој што е многу светски артист. Дали е тоа глумец, балетан или пејач, музичар. Значи, на артистот не треба да го ограничуваш. А треба максимумо да го извадиш од него. Меѓутоа, јас децата, зошто ги одбрав децата? Не случајно конкурирав, додам во музичко, да сите ме прашаш зошто. Затоа што музичкото е основа на се она што понатаму ќе се случува. Јас работев во музика, од опера, значи 14 години редовно бев работен во оркестерот во опера. Се случи тоа што се случи, некои работи кои што, ете, тогаш, така операта да ја растора, да ја нема и така натаму, тоа е друга приказна. Секој пат сакам креативно да зборувам, некако се разочарав и разбра тогаш, пак мојата професорка Крстева беше тогаш, која што, ете, сугерирала дека Зоран Журлев држи часови приватни на деца кои што е одличен и педагог со деца работи. Јас сум дечар. Меѓутоа тоа знам кај децата, знаеш што е Бојана. Има една работа каде што талентот има една одредена граница, каде што талентот се зборува сам за себе. Меѓутоа после треба да ги натераме ние децата да мислат со своја глава. Значи веќе работата тука веќе ја презема својата работа педагогот, професорот, каде што треба на детето да го излече максимумот. Дали може или не може да мисли со глава. Талентот си е одредена работа. Јас тоа го докажав со голем дел од моји ученици. Дека не е битно да имаш многу талент. Меѓутоа има деца талент, немаа глава. Размислување, па ги натрав како сето тоа да го мислат. И веќе имам голем дел од моите ученици кои што ете свират во оркестрите, во опера, во филхармонија. Голем дел од нив музицираат. Така да сум многу среќен што е така. Голем дел од нив кои што ученици кои што викаа дека аве ти не си за виолина, ова не е, па сега доаѓаат и што се вели ќе ти бациме рака професоре, зошто затоа што ете има возможив да продолжат да го прават тоа, затоа што јас прочитав, знаев дека може да го прават тоа и го прават сето. Се уништуваат ли така таленти, млади, кога не се насочени во вистинска насока? За жал, да, за жал.
знаеш, секој ќе проба на некој начин да најлесно е да земеш ти дете да го кажеш, не чини, чини, ќе го фрлиш, знаеш, како крпа некоја гнасна. Не треба, најмалку треба со децата да се играме. Најмалку треба со нив да се играме. Имено и со еве она пак сеќавам се префрлам малку друг проблем прашање. Со македонската музика она што се случува со децата, па ги насочуваме погрешно да слушаат, погрешно да набараат нешто. Она што го спомнати треска. Да. Тоа е тоа. Ние мора да сме да го најдеме педагошкиот пристап како ние децата ги натераме и да го прочитаме може или не може тоа да го прави. Така. Не да ми каже некој од надвор како вика, е треба да оди надвор од Македонија за да го пропада да се врати да видите ли. Не, тие значи до кога ние ќе викаме дека треба да оди надвор за да видиме дека имаме талент. Не имаме тука многу таленти. Јас тоа го докажав и во моите емисии. Точно. Извадив многу таленти. Многу деца покажав дека не може не само забавно, може да пеат и народно, може да се носат со многу жанрови. Значи не треба да ги ограничиш децата. Мислам, еве ги имам и дома. Не може да му, не треба се срамиш ако некој одреден жар на музика, ако ти лежи тоа, треба да го тоа да го свириш или да го пееш, ама пее го тоа. Не покушавај сега тоа популарно, сега тоа ќе го правам. Не. Етно музиката, она што кажав, треба да ја работиш ако добро ја познаваш. Не се впуштам во нешто да работам ако не го познавам добро. Така е. Мислам дека тоа е многу специфично. Не можам да свирам рок музика ако не ја познавам рок музиката. Мислам, се наоѓа в себе си во многу сегменти, меѓутоа, кога и да ме викнаа да нешто да освирам, да наснимам, јас му се посветував на тоа. Еве, знаат и децава, јас и до ден денес им кажувам, деца, морате, ако ви даат задача, треба некое соло да освириш. Прво, сакам да го чујам. Јас така работам со многу луѓе од многу страни на светот, каде што линкови им праќам, ќе им освирам. Виолините на Кајлјопи, јас им ги снимам со години, ама не се појавувам на Евровизија. Имам млади деца кои треба да се појават, така. Така. Меѓутоа, треба да знаеш, да стигнеш до одреден сегмент. Тие правите мајстори што се и пејачи, како Кајлјопи, знаат дека има деца кои што му се за на сцена, меѓутоа има кои што се во студио, тоа да го направат. Меѓутоа, за да стигнеш до студио, да, на сцена, да, нешто ќе го направиш. Разликата мора да е, најдеме каде е. Значи, не треба да се правиме дека, знае, јас стално викам, пак ќе го, татко ми ќе го спомнам, дактилографија. Музиката не е дактилографија. Точно. Покрај цел респект на сите дактилографи кои што работат тоа. Музиката е сосема нешто друго, техниката е. Знаеш, кој ќе ми дојде некој на аудиција, е во танец. Доаѓаат кога беа виолинистите, не поаѓам подалеку од тоа. Ќе дојдат на вежба, оро, некој технички стои добро. Отсвири ми параходот или китомоме, јаномори, нешто, знаеш. Тука ќе се види душата кој колку носи, што може да направи, колку е спремен се до тоа да го направи. Многу е лесно да зборуваш, јас постојано тоа го велам, те молам не зборувај, затоа постојат аудиции, постои сцената. Повели, одсвири, одпеј да те чујам. Ама јас имам диплома, јас сум магистер, секоја чест. Те молам да те чујам, да видам што ти знаеш. Ама не си за тука, не си за тука. Не си за во емисија, не си за ова. Така да, може би ми се лутат многу поради тоа што сум искрен за некои работи и може би ќе кажат, меѓутоа, јас не се лутам. Нека се лјутам. Но не може да постојат врски во кога станува збор за музика. Мислам дека тука е она што добро го кажа, тоа што го носиш во себе како душа треба да излезе. Тука не може да постојат ни дипломи, ако едноставно го немаш, го немаш. Понатаму да не правиме ни муабет воопшто. Јас не поаѓам подалеко. Мојот брат е бубњар кој што долги години работевме заедно со Джурлеви оркестерот. Меѓутоа, кога почнав да ја работам, зајди, зајди, јас реков, нема љутиш. Значи, ти се налути, брат? Не. Нема, јас се, тука разбирачка мора да има. Значи, Мече Мендудеар, кој е врв во ударачите, беше дел од Народниот оркестер Македонска телевизија. Значи, братот ми е брат кој што си го сакам, не може друг да ми биде брат. Тој ми е брат. Ние работевме, друго се, оние живите свирке, како што спомнав, тоа ќе помине, супер е, задоволително, максимално. Меѓутоа, кога правиш некој проект и нешто повеќе од тоа, не се тие потреби, се барат професионалци, луѓе кои што може да го завршат. Еве, знае и мојот син, јас колку пати имало прилика, ние и музицираме заедно. Па еве и Оле, и Оги, па и Мартин, колку пати ме прашува, ќе свириме заедно. Да,
Вижбете, работете го тоа, ќе работиме. Ние чак и со Наско работевме, еден проект имавме македонска душа, имавме ред концерти, меѓутоа он добро знае колку си го згреа заднико за да се до тоа. Многу сум строг. Ги караш? Многу. Еве да ќе каже, мислам. Се смешка. Сум принципиелен многу. Аха. Не ме знаат како таков, меѓутоа кога е работата во прашање, јас сега сум многу добро, меѓутоа мора да бидеме професионални до крај. Супер. Што слушаме сега следно? Мислам дека Оле и Наско ќе ни отсвират. Еве ги ти спомна дека свират заедно, па еве да ги чуеме, нека отсвират нешто заедно. Јас мислам малку да уживаме. Не знам што спремиле точно. Јас не ни прашав кога се договаравме за емисијата, реков што сакате, верувам дека тоа ќе биде одлично. Ајде. Да уживаме. Ја уживам кога одам, кога има живи свирки, кога сум слободен. Со душа чекам да ми кажат кај свират за да си поуживам, пошто посебно у Скопје нема некаде да седнеш, онака баш да уживаш, да слушаш музика да не ти пречи. Така е. Го возобновивте танец, односно од кога дојде 2011 година начело на танец. Предпоставувам дека знаеше колку е важно нашиот национален ансамбл да ја има вистинската своја позиција и го зголемивте и бројот на членови на вработени во танец. Так. Сузана Спасовска стана еден од солистите, го вративте местото на солист, како што беше Петранка Костадинова. Горд ли си на се она што го, кога ги гледаш танец од страна, без разлика на сето она што во позадина е тешко да се изорганизира, претпоставам дека е многу напорно, вклучени се многу луѓе, тоа треба све тоа добро да се изменаджира. Па... е тешко. Меѓутоа, душата ми е исполнета.
Затоа што генерално кога ќе размислам дека танец остана како последен мохиканец, после оние сите збиднувања, како што спомнав работе во оркестарот на музичката продукција на македонска телевизија. 18 години свирев таму. Почнав со чалги, таму се калев, таму растев. Значи свирев со големи покрај, нели татко ми, таму во телевизија, македонска телевизија, значи Благоја Десковски, Слободан Серафимовски, да не зборам во оркестарот од виолинистите, па ред други, Тодор Трајчевски и така натаму, Илчо Јованов покасно дојдоа и ред други, Петар Лукич и така натаму. Тоа беа луѓе кои што таа музика ја работеа со години. И оркестарот полека-полека згаснуваше. Згаснаа оркестрите. Значи, тогаш не избркаа хонорациите. Во тоа време, збориме 2000 таму, која беше? Втора, прва. И некако, како да замре продукцијата. Значи, обично се снима по 4 песни најмалку секој оркестар неделно. Значи, која е тоа машинерија, знаеш? Замисли, имаш нови обработки на песни, нови песни, недално, да речеме, по 20. Со танцов, со ревицки, со народни инструменти, чалги и народен оркестр и така. И некако, гледајќи го танец, како да растеше, меѓутоа ми се чинеше дека може многу повеќе да се напри. Остана како единствен државен субјект кој што треба сето тоа да го прави. И затоа и некако се загнав да конкурирам таму. Значи, немав никакви други намери. Јас името и презимето го носам. Јас сум Зоран Джорлев, има бренд и го имам. Значи, не е брендот, не ми почна мене 2007 или 5 или 6. Јас работам, свирам, сите оние знаат со живите свирки и уште ги свирам и работам. Емисијата телевизиска ја почнав, значи 2007 година, јас не бев директор, ме разбираш. Сето оние снимање претходно што ги имам и со татко ми, со Чичко Никола Баде, Васка Илиева и така натаму, сето тоа ми беше дадено од Бога и продолжена рака со татко ми го правев. Меѓутоа, прво жена ми ме праша, шо ке ти е, шо почнам со музичкото, а меѓутоа реков. Меѓутоа, по втор пат ме праша, пак ли не? Ти слуша некоја одговорност према државата, како човек кој што се разбира? Обично сите зборуваме. Ова не чини, ова не. Да, само критикувам. И секој ќе ти рече, зашто ти, зашто не пробаш да го направиш сето тоа? Нели? Имено, и затоа се впушти во сето тоа. Значи, претендирам, повеќе сакам да правам нешто. Да се вложувам себе си, да давам она што мислам дека ми е од Бога дадено и она што го негувам со години и она што татко ми го дал, да го продолжам во традиција, од како традиција да го продолжам во на поколенијата да го дадам. Мислам дека со танец она што го замислив, што го ставив на картија, седнав. Нели се вика програма имаш, замисла што ќе правиш. Направив и повеќе. Она лесно е да го ставиш на картија. Планирам да направам тоа, планирам тоа и тоа. Меѓутоа, јас кога планирам да направам нешто, јас и го правам. И тоа го надоградувам и правам повеќе од тоа што е. И сум горд на сето тоа. Најде ли на потешкоти, на... Па најмногу најдел на потешкоти, затоа што се што правиш, правиш во некое време кога некој е на позиција или на власт, и знаеш, и секој пат ќе те верификуваат со нешто што... Некако не те заобиколија тие партиски обојувања. Види, иако оно што го работиш... Бојана, нормално е. Јас свирам коктели Бежо, кој што мојот колега, кој што замена за Канада, он беше во многу тешка ситуација, он замена 2000-та тука негде година. Е, го имаме на слика. Он 20 кусур години работеме со него заедно со Evergreen Band. Кога ги свиревме тие коктели и сега како се смени вас, и после тоа не ги викајте овие. Овие свира. Зошто е тоа така во Македонија? Зошто во музиката не се никогаш се делат музичарите овие, оние? Треба ние да се тргнеме на страна. Нормално е сега да видеш дел од тоа, ми муабетите никогаш нема да завршат. Ако некој подобро нека се тие муабети од колку да те збора дека си направил лошо нешто, не знам, си крадал, си правил. Јас барем, јас да бев во политика, може, јас немаше да останам тоа што сум, нели? Јас си останав со музиката и тоа што сум. Но одговорот на сето тоа е секогаш твојот проект нов кој што го спремаш. Јас сум среќен бидејќи имам општествена одговорност сега и пред народот сум одговорен
за оно што го правам како директор, да кажеме, на Джерна Танес, јас со гордост ќе кажам дека направив многу. И сум горд на тоа што го направив. Нели? Да. Само ми е жал, мислам, ми е жал, што изгубив голем дел од мојата кариера, можев многу повеќе да направам, нели, о Зоран Джорлев. За себе. Да, но ова што можев го оставаш да снимам, за генерации... Меѓутоа, ако ги измерам тие двете, ќе видам дека, као Зоран Джорлев, па као поединец ќе направам, како што многу го прават тоа во позадина и се кријат позади паравани. Разбираш? Да. Нека ќе ми резамери се, ми е гајле. Јас сум чист. Тие нека се срамат, јас не се срамам. Јас направив многу повеќе од тоа што требаше да направам. А достоинството си го сочував. Муабетите ќе си останат муабети, меѓутоа како викат пред вистината и боговите нели молчат. Така да јас сум многу среќен што сум пример, како добар пример за многу посебно млади генерации. Генерации кои што гледат како треба да се негува посебно македонската музика. Дали е народната, почнувајќи од народната која се црпи и забавната музика, нели, од народната ние репер, пример, сето тоа се оправи. Така, ние сме горди на Танец секој пат кога е наш амбасадор надвор од Македонија. Во твое време отидовте и прв пат во арапска земја да настапувате како национален ансамбл. Точно, Токата. Јас сум голем бој, јас сум упорен кога нешто сакам да направам. Значи, гледам, значи не со глава да рушам дзид, меѓутоа сакам да направам, за прв пат стапнавме нели во арапските земји. Тоа е од таму, да, тоа е од Катар, тоа е министерот за култура на Катар. Бил голем човек, тој бил во ЦИА таму, меѓу првите луѓе на времето, да. Ме пречека, што да ви кажам, и ете како се... беше таму публиката кога настапивте? Сепак е тоа малку поинаков менталитет од нашиот. Била дека Виенска филхармонија имала исто концерт, не знам, после 15-20 минути луѓето почнаа се одат, да речеме. Било, они не седат таму од куртуазија, ако им навистина. Они тоа така го кажа. Меѓутоа нашиот концерт остана и слушаа до крај и сме многу среќни поради тоа. И еве имаме покани пак додим, јас тактизирам, значи не сакам да повторувам нешто што е. Бевме сега во Дубај, еве имаме покани во други земји, каде што сакам да се представиме, значи претендирам да настапиме таму каде што нема македонска публика. Затоа што македонската публика знае што е танец, знае кој е танец. Така. Да видиме другата публика да не види дека сме нешто повеќе од фолклор. Фолклор не е само фолклор, танец е нешто повеќе од фолклор. Самите луѓе тоа го гледат како, е, во Рига која бевме. Бевме на фестивал каде што немаше ни фо од фолклорот. Биг Бенг на Грузија, не знам таму кој беа, од Индија имаше сосема нешто друго. Ние бевме земја која што го представиме баш фолклорот онака како што треба, меѓутоа за нив беше нешто... Како реагира? Тоа ме интересира. Нашиот фолклор има многу далечен, значи никогаш може би не го сретнале, не го виделе, да речеме, во Рига, во еве, скандинавските земји, па и арапските земји. Како реагираат на нашиот фолклор, на нашите ора, на нашата музика? Кога ќе им кажеме дека тоа е нашиот фолклор, тоа е нашето битие, тоа е оно што ние го правиме вистински, не стилизираме, значи не измислуваме, луѓево не си мнуваат капа и велат, навистина, не очекувавме дека ова ќе го видиме и ќе го чуеме. Така да, веќе не ми изненадува кога и каде да се појавиме. Знам дека го даваме максимумот и знам дека веќе има некоја магија е тоа. Не знам што е. Веќе е освоена таа публика. Чудеси е едно. Еве, секогаш бевме во Шарџа, луѓе кои што прв пат гледат такво шаренило и за нив е тоа нешто ново. Реакцијата сама, мислам, тоа треба да го видиш, Бојана. Не може, со зборови не може да го опишам. Колкав е фондусот на македонски носии кои што ги имаме во танец? Знам дека имате носии многу од има, преку многу, 100 илјадници, години. Илјадници парчиња има на носии кои се употребуваат, да речеме, некои во една носија, во една кореографија, во други и трета. Ние сето тоа година сега ги собираме на друг начин, бе во Загреб, да видам како сето тоа да го ставиме во дигитална нели форма, да ги упечатиме, шо викаме, нели, носиите. Така да сето тоа го правиме на начин кај што некој го прави, па ги украдеме како идеја, ама ги сочуваме. Гледаме сето тоа да го сочуваме, да го... Меѓутоа, најбитно е на младите генерации,
Посебно во Македонија себе, последниве 5 години како сум како менеджер на танец, гледам да се представиме во Македонија. Затоа што имаме многу млади генерации кои што мислат дека танец е најдоброто друштво во Македонија. Не. Ние сме ансамбл кој што сега од 1.1.2016 година веќе и со плати и со нели ранг благодарение нели на разбирањето на сегашната влада им ги изравни платите со опера, балет и филхармонија. Пак некој ќе каже за Джурлев се ја фали владата. Не ги фалам луѓето кои што имаат слух и ги овреднија овие луѓе. Значи мене не ме овреднија. Да. Разбирате? Ме разбираш? Што се вика? Значи луѓето. Јас останав тоа што сум таму, кај што сум. Јас чак имам се и помала плата од Савков и некои други луѓе кои што сум горд на тоа. Зоки, ама не ти веруваат. Не, одма ќе напишат. Не е така нешто. Појана. Се шегувам, мала шега, секогаш. Јас постојано велам, пак ќе спомнам. Некој вика, што, јас постојано велам кој ќе го извадиме портфолиото. Еве го моето портфолио, те молам, извади го твоето портфолио. Така. Да видиме што си направил. Што си направил ти, што сум направил јас. Колку сум уништил јас, колку си уништил ти, така натаму. Меѓутоа, јас не сакам да зборувам за уништување, зборувам за креативност. Мојата работа е креативна работа. Розуке, ама кај нас во Македонија знаеш дека имам стручњаци во секоја област, дома пред телевизор и пред компјутер. Имено затоа и запишав магистратура фолклористика на УХИМ, долго години ја влечев. Никој не знае, не се фалам. Јас тоа пак зашто ќе извадат муабети вакви или такви, затоа што кога ќе земев да дискутирам посебно кога ги направив емисиите мои зајди, се јавија многу магистри, доктори, кои што е, па кој си ти да зборуваш за тоа да кажуваш. После нема што да прават, чак и имаше муабети, за да настапиш кај Джурлев во емисија треба да платиш толку и толку. Знаеш, поминав многу трнлив пат, Бојана, верувај ми, меѓутоа не се откажав, нема ни се откажав. Допираат некогаш тие коментари, предпоставам ми е се едно, дека не пази, што некогаш слушаш? Ми е се едно, ја жалам жена ми дома, она со тоа со мене го преживува најмногу, меѓутоа треба да преспијам многу две за да малку кажам баш што сум јас будала, знаеш. Тоа може би на еден период се одрази на моето здравје, меѓутоа очигледно пак на време се свестив дека не е добро тоа што го правам, знаеш. Но она што не те убите направи посилен и секогаш она што го правиш токму така, браво. Како ето. Како свој производ е најголем доказ и па не знам и одговор на сите оние коментари негативни. Ние македонците малко си го носиме тој синдром да бидеме паметни само и да критикуваме, но јас апелирам секогаш да го поддржуваме тоа што се вика македонски бренд и македонски производ, затоа што сме малку па тука треба да го држиме тоа за себе. Роден си во Струмица, 67 година, си бил многу палаво дете, обавезно викаш пред да влезам дома ги дерев колената. Да. Но на 7 години се селиш во Скопје и тоа е една од поголемите трауми, оние детски трауми кои што ги преживуваш со новиот град, големиот град. Улица Македонија обработува теми од нашиот убав голем главен град Скопје. Ај објасни ми го тој момент кога дојде првпат во Скопје, тогаш беше нели за тебе голем град. Тој судир на Струмица, сепак е помал град, помало место, животот таму е помирен, поедноставен, беше тогаш. На Пере Тошев, Растев, улица кај што немаше, нели добро, и тогаш немаше возила, меѓутоа Калдар, не беше ни Калдарма улица кој што, она, нели, неасфалтирана. И постојано ги дерев колена, пошто бегав од дома, не сакав додам на забавиште, пошто се сеќавам на 12-ти, 13-тиот ден, имаше една играчка со хармоника и таа учителката ми удри шамар и реков не одам и бегав. Истото ми се повтори и кога тргнав во Струмица на училиште, значи ние се преселивме некаде декември месец, 77 година, 73-та се извини. Тогаш исто брат ми на училницата ни беше на приземје и брат ми со еден другар Зоки не викаш, ние прво оделенци на почеток. Еј бате, знаеш, на? И знам учителката пак ми удри шамар, се повтори. И јас лажев дека одам на школа, усвари јас одев со баба ми Софија. Добро. Они береа, не знам таму што береа, грозје или што беше и баба ми веќе не можеше да ме крие и разбрам мајка ми и така. Бев многу палаво дете. И сега може да замислиш што тој пресврто, тоа е од таа бркотница на Пере Тошев што у Струмица што беше. Одеднаш што се преселуваме во Скопје кај што никој не познава. Од најпалаво дете јас се претворувам во најголем учач. Литературно мораш да зборуваш. Јас
зборувам струмички, говорах струмички, се зборувам струмички. Ама воопшто во твојот секојдневен комуникациски говор нема. Јас во струмичани кои ќе се видам, јас оригинал струмички. Си говорам оригинал струмички. Никој не може да ме разбере. А у Скопје си зборувам онака како што е. Некако тоа ме натера да се повлечам, да се посветам на школото, имав одлична учителка, па после ме запиша татко. Каде живеевте во тие години? Имавме ние една многу интересна, татко ми имаше неуба случка, каде што... Он имаше 18 години судски спор, каде што еден тука, татко ми требаше да му дадат ключ на рака во тоа време. Меѓутоа тој беше судија, го измами татко ми. Ете, прв пат сега некој не го знае, ќе пишам и монографија за татко ми. Сите овие работи сакам да ги ставам натре. Кај што татко ми 18 години имаше такви маки и измамнички, каде што спорот го доби после 18 години. Значи, парите од куќата и така. Живеевме прво во една мала куќичка, па се всели насилно во станот, кај што бевме на Самуилово 88. Сите оние близки знаат сето тоа како растевме, какви маки виде. Меѓутоа, издржавме, храбро издржавме. И оние плуканици кои ги имаше татко ми како автор кој не го признава и сето тоа. Може би тоа ме направи уште појак, да гледам пример во тој човек, како сето тоа го издржа. И беше смирен и до последно твореше и музицираше. Некако Скопје ми стана град кој што Струмица не ја чувствувам како своја. Може некој ќе рече зошто, не знам. Па добро, многу си млад дојден Не е само тоа, него Струмица и татко ми кога се преселивме некако како да го отфрлија од таму. Иако зборуваат многу направи наско за Струмица и направи многу, он направи расадник еден многу во Струмица. Меѓутоа, за жал и јас како струмичанец, нели роден таму, скоро никој не ме да викнал дојди Джурлев или така и ната. Никој. Значи не зборувам во оваа еуфорија сега. Кога станав и директор на танеци, така натаму да не се разбереме погрешно. Усвари кој како сака нека си го разбере, протумачи, јас сум си чист пред себе и пред Бога. Сака зборувам во рангот на она кој што вредностите да ги има. Обичните луѓе да, можеби. Знаеш, и роднини, и пријатели, некои, меѓутоа зборам она кој што стварно треба да го прочита некој тоа. А Скопје, кога и да му се вратам, ја му се враќам со најголема љубов. Јас неколку пати требаше си одам од тука, меѓутоа кога беше најтешко беше кога се оцели во Канада, во Торонто требаше да одиме, ама ете. Некако жена ми тогаш рече, леле, на чужди перници ќе спиеме, ова, она и така. Пак проработе она црва внатре и не отидовме. Не отидов, не знам, ете, останав тогаш, како Господ, знаеш, некако ти дава да многу свирки, работев по 26 пати дневно, 26 сати дневно може би. Свирки ваму, радио проба ваму, часови, приватни, крштевки, свадби, матурски, не знам, фирми, коктели, со Evergreen Band. Имавме многу работа. Така да, некако... Имаш умилено место во Скопје? Имаш умилено катче на Скопје? Ги запозна сите периоди, велиш, има едно нешто што го прочитав никаде. Бил главен забавувач на екскурзиите во училиште, па пред Ванила, па пред Коцката на Плоштад. Тоа сакав и да кажам. Коцката. Да. Таму ни беше собиралиште од музичко. Ние кои бевме од музичко и на кеј се собиравме. Па тука муравте да поминете на Плоштадот? Да, поминам и тука ни беше собиралиште. Меѓутоа... Одевме многу често во дом на млади, сега во МКЦ. Таму има многу убави денови поминато, со многу луѓе кои што некои ги нема веќе, за жал, многу млади напушти овој свет. Со брат ми многу се дружев со таа генерација, брат ми е 59-та генерација, и многу се дружев со нив во клуб за меѓународно пријателство. Што слушавте тогаш, Зоки? Што свиревте? Свиревме се и се што. Знам, ама што слушавте, например, приватно? Што сакавте да слушате? Што беше модерно во тој момент? Јас имаше многу од оние странските, да кажеме, студенти кои шо беа во тоа време. Имаше еден Али, се сеќавам, ги учев македонски народни песни во тоа време. Ја бе филиштарец. Меѓутоа, мора да признам дека најмногу ги свирев песните на Балашевич. Добро. Не знам зошто ми ги бараа тогаш.
и сите песни негови ги знаев. Меѓутоа се случи една случка со Балашевич, на еден од првите концерти кога беше во Скопје. Јас ги носам сите плочи негови да се запознаеме и потпише. Интересна случка, затоа ја раскажувам. И јас меѓу првите има визит карти со виолина сликан. Ао некако со подсмев тоа ми го каже и некако човекот од тогаш, знаеш, ја изгуби визијата некоја... спрема него, она илузија која има према човек. И реков, Джорлев, немој да се смениш. Немој луѓето кои што те мисла дека си вако подобро, да те мисла дека си лош, па да те видат дека си добар. Добро. А обратното, тоа ми беше пример, затоа и го кажувам, за да не се промена. За да останам, без разлика колку и да бидам популарен, да останам нормален. Затоа што не би бил тоа што сум, ако не е овој нормален. Јас сум нормален човек. Тоа е така, јас не те познавав премногу предходно, но оно што го имав како впечаток за тебе на телевизија, го видов тоа, го доживеав и in life. Тоа е таа енергија и таа енергија си е истата, она што ни ја предаваш и кога си на сцена и кога си непосредно тука до нас. Не знам како да изразам својата огромна чест што беше тука на улица Македонија. Ти си жива инспирација. Толку си сестрам во се оно што го работиш, што мислам дека само небото ти е лимит. Имаш уште многу пред себе за да направиш и многу ни е драго што си ни, например, потик да работиме проекти кои што значат македонски производ, македонска песна и се оно што е наше и повеќе да го почитуваме, на некој начин си ни ментор. Создаваш нови генерации на успешни музичари, имаш своји прекрасни наследници кои што претпоставам те прават многу горд постојано кога ќе ги видиш на сцена. И има уште многу епитети за тебе, Зоки, но да не звучам и да не бидам сега и патетична, ќе речат го покани на гости, па сака само да го фали, и да не ти правам да ти биде непријатно. За нас делата зборува, така да... Така да, да. Ти посакувам многу убава музика понатаму, ти посакувам многу убави проекти, како на телевизија, така и оно што се вика музика како изданија. Многу нови кадри, многу успех со танец, и да го наследиш и да го потврдиш оно што се вика традиција која што ја оформил твојот татко, големиот Наско Джорлев. Има ли нешто што во животот си го кажуваш себе си кога имаш мала криза или пак може би кога си во фаза на преиспитување на себе си или пак може би кога ќе дојдат оние лошите зборови од луѓе кои што ништо не направиле, а сепак сака да критикуваат, па си кажуваш, слушај, тоа е така, јас сум назад. Трпам критика, значи, меѓутоа сентиментален сум, да. Критиката ја прифаќам, ако е во ред, е, ако не е во ред, некога знам да така малку да се соберам. Меѓутоа, како годините минуваат, дали стискаат, тие се толку се, каросеријата може би лаже, меѓутоа, тие се годините што ги имам, пола век веќе нели изминува. И сум горд на сето ова што го правам и гледам да ги потиснам сите оние негативни работи со позитивна работа. Негативни озборување, да кажеме, со позитивна работа, бидејќи критиката, ако е... Она вистинската ми дава потик да направам нешто повеќе. Да се соберам, да знам да, сум сгрешил, сум направил нешто. Меѓутоа, пак ја кажам, најубаво ми е, еве, гледам една слика во позадина која сум со семејството. Семејството ми е најсветата работа, е она што сите треба да го негуваме, сите што треба да размислуваме прво е тоа што треба да не биде на ум. Да не заборавиме дека... Она што се вика материјалното е материјално, нели? Да. Или дали со мало во животот, може би сега е непристасно да зборувам, меѓутоа, ти кажав, сум поминал многу во животот и арно и лошо. Никој не може да каже, Джорлев, ти не знаеш што е, да немаш. Знам. Никој не може да ми каже дека знам што е. Знаме што е кога за Великден не можеш да си купиш јајца и така натам. Сум го поменал тоа во животот. И никој не може да ми каже дека не си го поменал тоа. Сум го поменал и можам да му кажам на секој, меѓутоа на тие
што не може да си купат јајца за Великден, само ќе им кажам дека треба само да си да каже не, не да, да плука по, по нешто или по некого, со добра мисла ќе направи нешто. А оној, некој што направи лошо или било како, тоа е некоја карма. Кога? Тогаш ќе му се врати на главата. Тоа го гледам низ животов, на татко ми многу луѓе кои што му мислеа лошо, на никога не сум му помислил лошо. Ама некако чудна работа, го гледам тоа. Не сакам да го гледам, ама го гледам и гледам што се случува со одредени луѓе. Тоа е тоа. Таа карма. Баланс, тоа е тоа, таа некоја космичка енергија која што ете кај одредени луѓе. Се враќам, меѓутоа пак ќе кажам, нека бидат позитивни сите да размислуваат позитивно, бидејќи размислувајќи она што баба ми, ми го кажуваше, синко не испади и вика од огништето. Не сакам некој да ме избрка од моето огниште. Тоа е она што сакам да. Може ли нешто да ни напишеш позади како твој слоган, како твое мото? Обично тука на улица Македонија поставаме по нешто да не подсетува дека ете беше тука, а и нешто да не посоветуваш па да си го споменуваме. Така? Да. Е, можеш еве тука. Јас само да ти дам некој насеки затоа што ни се пополни, веќе сме при крајот на еве тука може. Зоки, зборувавме за критиките, зборувавме за неоснованите критики и тоа ни го притачи како една порака. Па некако обично велам не критикувај нели некого или нешто доколку не направиш нешто подобро од тоа. Значи подобро, она пак ќе се вратам на оној првичниот муабет што го правевме. Подобро биди се да направиш нешто пред да критикуваш, нели? Затоа што нели ние сме тоа што го правиме. Така е. Така и треба да не знаат подолат. Ние сме тоа што го правиме. Добро. Ти благодарам, ви благодарам што бевте на улица Македонија, на оваа наша улица Македонија, ние направивте оваа прошетка волшебна, прекрасна, преубава. Што слушаме за крај? Певе со нас обично знаеме си седнеме си отсвириме по нешто, се договоривме да отсвириме еден джез стандард All of Me. Иначе Грапели го обожавам исто така, еден од виолинистите, джез виолинисти кои што од дете го слушам, така да ќе се обидеме и нас кој исто е еден од жанровите кои ги сака. Мислам дека ќе го доловиме. Грапели и Джанго Рахард у македонска варијанта. Ајде да ве чуеме. Ти благодарам. Ти благодарам уште еднаш, ми беше задоволство големо што бев дел од улица Македонија. Се надевам дека уште многу емисии ќе направиш вакви, па може и нешто интересно заеднички. Со задоволство ќе ми биде чест да бидам дел од тие проекти, да уживаме на крај. Да не зборуваме, на дело ќе покажам. Ајде, зборовите да не се премногу. Така. Драги мои, се надевам дека уживавте во виртуозноста на она што се вика фамилија Ѓорлеви, особено на нашиот маестро Зоран Ѓорлев. Летото ни дојде во нашиот главен град и низ целата наша убава Македонија, затоа денеска на наша огромна среќа на улица Македонија имавме и славејче покрај волшебната музика која што ја слушнавте од сето она што го спремија Ѓорлеви. Пишувајте и понатаму на нашиот фанпејдж, пишувајте ни на Инстаграм. Ви благодарам што не критикувате добронамерно, се трудиме и даваме се од себе. Секој издание на улица Македонија да биде подобро од претходното. Завршуваме како што започнавме. Јас да не ве замурувам за крај, оно што го прават Ѓорлеви е волшебно. Уживајте.